Сова сите оние кои го користат железничкиот превоз, а ги има достав во градот Прилеп и неговата околина, ќе имат многу поудобни услови кои што ќе ги пружаат токму ова железничка станица. Исто така да напоменам, со набавката на новите вагони и локомотиви, ќе биде многу поудобен превозот на патниците, а со продолжување на пругата кон Битола и реконструкција на пругата до границата со Лерин, овој транспорт ќе заживее и во овој дел на Македонија и соседна Грција. Јас патувам 40 години на оваа релација. Овде беше катастрофа. Е, сега, доста добро е направено. И предходно не чинеше? Да, не чинеше предходно. Сега добро е. Шуше чекална не треба да ја поправи готово. Ми се допаѓа. Како беше предходно? Е, па многу полошо. Целата траса е веќе пробиена. Ние работиме ефективно на терен. Овие месеци имаше послаб интензитет поради временските услови, но очекуваме дека во наредниот период компаниите што работат и нивните подизведувачи ќе ја засилат работата на терен. Јас имам редовни состаноци со компаниите и им правиме дополнителен притисок за што побрзо да биде оваа траса завршена.